Градење на мостови помеѓу истражувањето во бизнисот и потребите на индустријата. Ова беше темата на денешната меѓународна научна конференција, која беше организирана од Факултетот за бизнис и економија при Универзитетот на Југоисточна Европа. Ова е многу важна тема, бидејќи интеракцијата меѓу универзитетите и бизнисот е двигател на иновацијата, изјави ректорот Замир Дика. Иновацијата треба да биде во сршта на компетитивна економија и компетитивно општество. И затоа чест ми е исто така да бидеме домаќини на професионалци и професори од меѓународни професори кои ќе ги донесат кај нас резултатите, најновите резултати на истражување, кои би требало да ни помогнат да градиме модели за подобрување на соработката меѓу универзитетот и бизнисите. Нашиот универзитет веќе е етаблиран како универзитет кој има многу добра соработка со бизнисите. Веќе имаме неколку продукти кои ги развиваме со бизнисите, било од студиските програми, професионалните студиски програми кои фалат во нашето поднебје, но исто така и преку нашиот Центар за развој на бизнисот, преку нашиот технолошки парк, преку нашите институти за истражување. На денешната конференција свое излагање имаше и Пол Сергиус Коку, професор на Универзитет во Флорида, истакнувајќи ја важноста на врската помеѓу деловната заедница и академското истражување. Мојата денешна презентација се однесува на пополнување на јазот и поврзување на деловната заедница со академското истражување. Целта на конференцијата е да се поврзе деловната заедница, стопанството, тие што се директно вклучени во практиката со академскиот дел, професорите и студентите, за да можат да имаат подобра соработка во иднина. Со ова се надеваме дека ќе постигнеме понатамошни резултати и директно ќе биде вклучена деловната заедница во подготвувањето на она што е потребно на пазарот на трудот. Професорот Коку додаде дека мора да се согледа заедничката врска, односно потребите кои ги има деловната заедница и она што се нуди на факултетите, за да можат меѓусебно да се совпаднат.